Обновен опожарениот дом на брачниот пар Трајкови од Радовишко Дедино. Сопружниците чија куќа пред Нова година изгоре до темел, од денеска ќе живеат во нов дом. Ивана и Јован едвај се спасија кога среде зима избувна пожар во семејната куќа, најверојатно од електричната инсталација. Нивната приказна допре до бизнисменот чифлиганец, по потекло радовишанец, кој реши да им помогне да се згрижат во нова куќа. Судбината се поиграла со семејството Ивана и Јован Трајкови. Одма ме потсети на судбините на моите дедовци, родители и прадедовци, како огинот, османлиите го запалиле имотот, па немале каде да живеат, мојот дедо, мојот татко, бидејќи јас сам произлезен од Радовиш, што е напатен дел, напатени граѓани се тоа, не само село Дедино, општина Конче и Радовиш, него сите, па и во Македонија. И во тој момент размислив дека човек кога му е најтешко треба да се помогне и одма за неполни 12 сата се најдов на местото. Јас обеќав дека ќе направам куќа, а дом се самите луѓе. Еве тоа после 4-5 месеца го направивме, затоа што 2, 2,5 месеца беа ненормално ниски температурите. И јас сум среќен и најсреќен денес, што тоа се случувало кај моите родители, прадедовци, кога е било најтешко, луѓето и помагале, и денес како јас сум во можност да и помогнам. Возрасниот брачен пар кој живее од една пензија, вели дека немале услови сами да ја подигнат куќата. Најзадоволни се што семејната несреќа им донесе нова радост. Доверба голема има од него. Очекуваа, знаеш како. Кога ми се јавија дека дојде и да почнат, е, тога веќе плачам и идам од радост. Викам, јас сега ќе видам куќа. Весело, фамилијата ми е весела. Ама човек што ми помогна, па ошто повесело и ошто повесела сум и јас и неговата фамилија. Многу сум благодарна. До овие денова што дидох, и лошо видох, и арно видох, дочекаа го арното. Од воа поарно веќе не може да кажам. Новиот дом на Трајкови е енергетски ефикасен објект од А класа, прв таков во општините Конче и Радовиш.